Конечно на Бања нема да се оди преку дупки. Од денес започна реконструкцијата на улицата Рибник, која води до бањата Кежовица во Штип. За неколку дена улицата, која беше една од најоштетените, ќе добие нов лик. Таа е во вкупна должина од половина километар или точно 4500 метри квадратни и вредноста на реконструкцијата за оваа улица е 1 милион и 900 илјади денари. Веќе ќе ги нема оние дупки кои што постоеа до градската бања, односно бањата Кежовица, ќе може да стигнат по нов коловоз. Реконструкцијата на оваа улица е од големо значење, зашто Кежовица ја посетуваат стотици граѓани од сите соседни општини во регионот. Се што се направи, се е добро. Ако остане така, и коли се кршат и други работи. Кога ќе дојдеме после празник, ќе биде нормално, се што се прави убаво ќе биде. По завршување на улицата Рибник, машините се селат во Чардаклија, каде по неколку децении ќе се асфалтираат четири улици. Во текот на денешниот ден таму се заврши тампонирањето, а веќе од утре ќе се започне со поставување на првиот слој асфалт.